Со оглед на тоа како лесно мене ме нападна како нејзин, слободно можам и да кажам, и соработник и пријател, па вака кога ќе има некоја друга цел, не знам што е способна и све да направи. Значи, се закануваше, викаше инспекции, нели, рече дека ќе, еве ги, се прави ревизија, ќе видиме што е. Зошто? Еве, колку поминаа, 2-3 години. Зашто не ги извади да ги каже записниците од инспекциите и од ревизиите, кои што ќе ја негираат на тоа све, се она што го тврдеше? Тотално Слобода превоз беше чиста во таа работа, се докажа долгот колкав е. Три тужби има за долгот, во кои што судот има позитивни пресуди донесено. Завршени се, така? Да. Првостепено. Да, првостепено се завршени, сега се на апелација, има една приватна тужба од мене за клевета, која што е во тек.